Добар ден, другарки и другари, социјалдемократи. Добар ден, Битола, битолчани, битолчанки. Тука, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата на последните парламентарни избори освоија најмногу гласови. И тука, повторно, ќе славиме на 8 мај, кога Стево Пендаровски ќе остане председател на државата, а СДСМ ќе ја формира новата македонска влада. И кога ќе видам колку многу луѓе има овде на отварањето на промотивниот штаб, сигурен сум дека повторно најдобрите резултати на парламентарните и председателските избори ќе ги имаме повторно во Битола. И јасна и силна е пораката денес. Тука од Битола, јасно и гласно, кажуваме дека одиме напред, дека нема откажување од еднината, нема откажување од надежта, нема откажување од визијата, од желбата за подобро, за подобро утре, за подобар живот, за подобра европска Македонија. На престојните избори, немам дилема дека изборот ќе биде помеѓу надеж и безнадежност, помеѓу просперитет на иднина со СДСМ или заглавени и понижени со ДПМНЕ. А повторно заглавување со наведната глава никој не сака. Никој не сака да чека нови 11 години во нови чекални пред Брисел. Сите се сеќаваме како изгледаше кога менторот на Мицковски, Груевски, не заглави и не донесе до дното. Овој сега само ќе продолжи таму каде што застана неговиот ментор. Ќе продолжи да копа до ново дно, ќе не до закопа, ќе не до заглави, само за своја лична сатисфакција. ДПМНЕ не ги интересира ниту иднината на државата, ниту граѓаните. Пример за тоа ни се локалните избори. Тогаш ветуваа се што им паднало на памет. Ветуваа брда и долини, ветуваа планини и на крај ништо не направија. Битола исто како и Скопје, исто како и многу други општини во државата, кои се раководени од ДПМНЕ, живеат во хаос, живеат во нереализирани проекти, без никакви реални и суштински промени. Но јас денес нема да зборувам за неспособността на опозицијата. Ќе зборувам за напредокот, за светлата иднина, за поголеми плати и пензии, за европски животен стандард. За сето она кое го направивме и кое ќе го унапредиме и дополниме во вториот мандат. Другарки и другари социјалдемократи, почитувани поддржувачи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, драги граѓани, 7 години се прилично долго време. Низ тие 7 години СДСМ направи многу добри работи. Минималната плата денес е над 370 евра повеќе од она што го затекнавме во 2016 година. Просечната плата е над 650 евра, иако ветивме 500 евра до крајот на минатата година. Пензиите се во просек за 6500 денари поголеми од она што беа во 2016 година. Се се тоа двојно или тројно зголемени показатели. Невработеността ја преполовивме од 25 на 12%. Но тоа не е доволно. И јас сум дел од граѓаните и знам што се случува. Знам дека сето ова и треба и може да биде подобро. Затоа што се уште има граѓани чие секојдневие е многу тешко, кои не можат целосно да им обезбедат се она што им е потребно на нивните деца. Се уште има родители кои ќе легнат и гладни за да може утредента на своите деца да им обезбедат тоа што е потребно. И затоа велам, и може, и треба, и мора да направиме повеќе. И мора да направиме да е подобро на граѓаните и на Македонија. Визијата на СДСМ за иднината е реална
и остварлива. Точно знаеме што ќе направиме и како ќе го направиме тоа. Наскоро ќе ја презентираме и нашата изборна програма, која содржи реални и остварливи мерки. Програма која ќе биде пример за тоа како треба да се работи, за да се обезбедат повисоки плати, повисоки пензии, за да се обезбеди посилна економија, подобро образование и здравство, поконкурентно земјоделство, поголем ред во државата, програма за сите, за младите, за пензионерите, за земјоделците, за стопанството, за работниците, за универзитетските професори кои конечно денес го добија својот статус со примањата кои што го заслужуваат после деценији борба. Програма која содржи сериозни и издржани проекции кои ќе донесат економски раст и развој. Како што предвреме го исполнивме ветувањето за 500 евра просечна плата, така и во наредниот мандат ќе обезбедиме минимална плата од над 600 евра и просечна плата од над 1000 евра. И кога тоа го велам, гледате дека од другата страна нема демант, има молк, затоа што еднаш кога ќе испорачаш она што си го ветил, тогаш сите знаат дека повторно ќе испорачаш тоа што ќе го ветиш. А она што го направивме ние е унапредување на животот во државата. Ние сме единствената држава во Источна Европа, во која во време на три кризни години е пораснат животниот стандард на граѓаните за разлика од другите држави. Поддршката за компаниите ќе е најмалку 50% повисока од сегашните рекордни 100 милиони евра кои што ги обезбедивме. Предходно до 2016 година поддршката беше еднаква на 0 денари. Земјоделците ќе можат да сметаат на нови 750 милиони евра во 4 годишниот мандат на нашата нова влада. И битола и битолчани знаат која е најдобрата опција за подобра и попросперитетна иднина. Која опција носи надеж, обезбедува подобар и подостоинствен живот. Живот за сите. Опција која не се откажува од европскиот пат. Драги мои битолчани, во изминатите години реализиравме повеќе значајни проекти и во вашиот град, наместо тоа да го направи вашиот градоначалник. Драган наброја голем број од тие проекти. Јас ќе споменам само некои. Во тек е адаптација на една постоечка изградба на една нова градинка, кои ги реализираме преку Министерството за труд и социјална политика. Ја поддржавме замената на покриви, прозорци и фасади во повеќе училишта во градот, а преку Агенцијата за млади и спорт во тек е изградба на затворен базен за потребите на учениците. Во Струга веќе го пуштивме. Во Охрид е во финална фаза. И Битола ќе го добие својот заслужен затворен базен за да имаат учениците каде да ги извршуваат своите физички активности. Обезбедивме преку ИПА фондовите изградба на пречистителна станица за отпадни води, рехабилитација и проширување на канализационната мрежа во Битола. Особено сум горд и среќен што голем број компании и индивидуални земјоделци во Битола и во регионот успеа да добијат европски пари преку ИПАРТ програмите и со тоа да го унапредат своето производство, да ги осовременат своите производствени процеси и да произведат повеќе, да продадат повеќе и да имаат повеќе. Битола има конечно камерен оркестар и Битола конечно има реконструкцијата на кино Партизан, кој е надалеку познато не само во Битола, туку и во околните градови. Е така се работи, кога се сака, добро на граѓаните. Без разлика кој од каде доаѓа. Ние нашите планови, а и ветувањата ги исполнуваме. Ние даваме се од себе да ги исполниме и очекувањата на граѓаните. И исто како што ги дадовме сите наши потенцијали да помогнеме на граѓаните и фирмите полесно да се справат со сите предизвици во овие кризни години. Во најтешката криза преку антикризни мерки помогнавме да се обезбеди електрична енергија за граѓаните.
да не почувствуваат ценовен шок. Обезбедивме зголемување на производството на електрична енергија. И за тоа, и јас, и сите, сме особено благодарни на битолчани и на сите вработени во РЕК Битола. И никого не оставивме сам. Постојано бевме на терен, бевме рамо до рамо со граѓаните. За три години, преко антикризни мерки, вративме 2,6 милиарди евра кај граѓаните. И го заштитивме стандардот на граѓаните. Дадовме се од себе, Македонија да живее подобро отколку пред 7 години. Направивме храбри и вистински чекори и резултатите се видливи. Но направивме и грешки. Но една работа ја направивме абсолютно правилно, патриотски и државнички. Ја поставивме визијата за европска иднина на нашата држава. И одиме до крај со неа. Влеговме во НАТО и започнавме преговори со Европската Унија после цели 17 години чекање. Но бидете сигурни дека нема лесни решенија за системски проблеми во нашата земја. Затоа државата, на граѓаните, им е потребна Европската Унија. На сите нам ни е потребно членство во Европската Унија. Нам не ни треба европскиот сон. Не ни треба сонување. Нам ни е потребен европскиот стандард, европските вредности и европскиот животен стил. Сега, а не во некоја далечна иднина или никогаш, како што вели председателот на ДПМН. Нам ни требаат правилата и преговарачкиот процес на Европската Унија, за да може да ги подобриме и здравството, и образованието, и правосудниот систем. И, драги сограѓани, кога ја преседов одговорноста и честа да бидам председател и на СДСМ, и на владата, државата се наоѓаше во најголемата криза по Втората светска војна. Пандемијата не беше завршена. Енергетската криза беше започната, и после само 20 дена од изгласувањето на владата, започна војната во Украина. За таа работа ви требаат силни луѓе, луѓе кои не се откажуваат. Ви требаат луѓе, како оние кои денонощно работеа во РЕК Битола, да произведат електрична енергија, кога никој не веруваше во нив, дека тоа ќе го направат. Тука си и Пеце, и Васко, и Низа, нивни колеги, кои покажаа дека кога не се откажувате, може да се постигне целта. Не беше завршена ни пандемијата. Јас се восхитувам на сите лекари кои учествуваа во борбата со најголемата пандемија во последните 100 години и повеќе. И мене ми помага искусни луѓе. Еден од тие е тука меѓу вас. Тој е многу скромен, исклучително чесен, доктор кој сите го знаете тука во Битола, човек кој учествувал и во политиката, кој ве почитува сите, кој ја многу го почитувам и целата наша влада. Тој стане и мој советник за примарно здравство. Менде Диневски е еден прекрасен човек кој покажа и организацијски способности, кој покажа и упорност, кој покажа и тактичност и со кого, заедно со другите нормално во лекарскиот тим, во таа кризна 2022 година, успеавме да ставиме крај и на пандемијата. И, драги сограѓани, ја знам дека нашиот пат во Европската Унија е еден од најтешките. Европската Унија не беше секогаш фер со нас. Нема друга држава во регионот која поминала толку тежок пат. Но јас одговорно тврдам дека друга алтернатива нема. На нашата Македонија ѝ е потребно членство во Европската Унија. Нема друго решение.
Ако ви кажат нешто друго, ве лажат исто така како што ве лажа 11 години. Сите знаат дека Европската Унија значи по-квалитетно здравство, по-модерно образование, праведен судски систем, по-развиена економија, по-добар квалитет на живот за сите, кои гордо работиме и живееме во Македонија. Затоа СДСМ искрено и отворено го нуди ова. Го ставивме на маса пред граѓаните и цврсто велиме. Ова е нашата опција. Македонија дел од Европската Унија. И ве повикуваме заедно да ја исполниме таа цел. Да работиме заедно напорно, затоа што со напорна работа нема недостижна цел. Нашите политички противници ветуваат лесни решенија, лиферуваат идеи и предлози кои самите знаат дека не можат да ги исполнат. И само критикуваат. Ако ќе ги прашате која е нивната визија и алтернатива за Македонија, тие ниту знаат, ниту кажуваат, ниту имаат план, туку едноставно повторуваат, ќе видите после изборите. Епа видовме ние од 2006 до 2016, после 10 години, како изгледа заробена држава, како изгледа држава без слободни медиуми, како изгледа држава во која се редат вести на медиумите, како изгледа држава, ако сакате да го кажете, вашиот збор единствено може да завршите тепан на градскиот плоштад во Скопје. Видовме ние како изгледаше таа нивна визија за една заробена држава. Тие се експертски манипулатори. На тоа ги научи Груевски. Тие нема да мрднат ни милиметар кон Европската Унија, исто како што не мрднаа. И кога нема да има никаков прогрес, не само што нема да си ја признаат грешката, не само што нема да кажат дека лажеле, тие исто како Груевски ќе ги обвинуваат сите и на крај ќе обвинуваат и Европската Унија. Тие едноставно сакаат да се вратиме во минатото, да ја закопаме иднината и да ја уништиме надежта за подобро утре. Па има ли поголем доказ за тоа од целосното потфрлање на нивните градоначалници? Видете што се случува во Скопје, а Бога ми ниту Битола не е ништо подобро. Мафтаа со програми пред локалните избори и ништо не реализирани. Драги мои македонки и македонци, мислам дека ова е вистинското место од каде што сакам да одговорам на едно многу важно прашање. Не обвинуваа дека сме го продале идентитетот, јазикот и државата. И тоа се смешни обвинувања од луѓе кои немаат што да понудат. Ќе се навратам пак на 2022 година, кога ја праве владата и раководството на партијата. И тогаш знаев какви предизвици ја очекуваа таа влада. Ти треба лекари за здравствена криза, ти требаат врвни економисти за економската криза, ти треба енергетичари за енергетската криза и ти треба цврсти луѓе кои не се откажуваат за заштита на македонските национални интереси во преговорите со Бугарија и Франција. И јас тогаш го направив мојот избор. Тогаш мојот избор беше Бисера Костадиновска Стојчевска. Професорка, пратеничка, лингвист, педагог, која доби тешка задача. Кажав, Бисера, ти ќе бидеш дел од тимот, кој не само што ќе ја води културата во државата, туку ќе бидеш со мене и кога ќе одиме да преговараме и во Софија, и во Брисел, и во Париз, и во сите други градови. Бисера имаше 36 години и немаше некој големо искуство. Меѓутоа едно знаев. Кога ме праша сигурен ли сте председателе, и кажав сигурен сум. И бев сигурен затоа што
Знаев дека лозата на Пецо Гудовски нема да се предаде. Знаев дека лозата на Пецо Гудовски нема да се откаже ни во Скопје, ни во Софија, ни во Брисел, ни во Минхен, ни во Рим. И не се откажа. На крајот на денот, по 17 години чекање, ги започнавме преговорите со Европската Унија, со заштитен македонски јазик, со заштитен македонски идентитет, со заштитена македонска култура. И во јули 2022 година, сите бевте сведоци кога на преведувачките кабини во Брисел засвете македонски јазик. Сите сте сведоци кога се преведе преговарачката рамка на македонски јазик. Сите сте сведоци кога го подпишавме договорот Frontex, прв договор во кој што македонскиот јазик е заедно со сите други јазици на Европската Унија одобрен и од Грција и од Бугарија. Е, тоа е победа и на Бисера, и на низините предци, и на низините наследници, и на сите битолчани, и битолчанки, и македонци, и македонки. Сада сам е заштитник на македонската и култура и јазик. Бисера стоеше до мене и кога македонската православна црква беше примена во канонско единство со сите други православни цркви, што не го направија другите пред нас тоа. Го направивме ние, затоа што негувавме добрососедски односи, затоа што имавме правилна меѓународна политика и затоа што негувавме одлични меѓуетнички односи во државата. Е, тоа е тоа што македонските граѓани го сакаат и очекуваат од една одговорна власт. И затоа токму тука од Битола, сакам да најавам дека во селото Љубојно, на 50 километри од тука, веќе започнува реконструкцијата на старото училиште Димитар Влахов. Избран е изведувач, почнуваат градежните работи и тој прекрасен објект ќе продолжи да живее како центар за промоција на македонскиот јазик. Вака, мои другари, и со носење на законот за употреба на македонскиот јазик, и со промоција на македонскиот јазик, и со враќањето на иконите кои беа украдени, а однесени во Албанија и ги вративме во Македонија, во што се увери и Македонската православна црква и сите наши културни работници, така се сака македонскиот јазик, така се чува македонската култура и така се унапредува Македонија во Европа. Другари и другарки, јас сум прагматичен човек со долгогодишно искуство. Затоа не сакам да се расфрлам со празни ветувања и со спакувани фрази. Сакам да зборувам отворено, искрено и конкретно. Јас не живеам во заблуда дека ние водевме државата безгрешно. Немам намера да ви кажувам дека се е совршено. Тоа нема да го направам никогаш. Ниту јас, ниту СДСМ не продаваме ефтини приказни кои одат заедно со розеви на очари, како што тоа го правеше ВМРО ДПМН додека ја испокрадува државата. Не. Ние говориме искрено и отворено. Затоа ќе ви кажам дека ние учиме од грешките и имаме план како да изградиме функционален систем по правилата на Европската Унија. СДСМ е единствената партија која ја постави и која работи на исполнување на визијата за Европска иднина на нашата земја. И со таа визија одиме до крај. Нема откажување од Европската иднина на Македонија. Почитувани мои сограѓани, драги пријатели, овие избори се клучни за иднината на нашата држава и на нашите деца и внуци. И овој пат, тоа е навистина така. Од овие избори зависи дали ќе останеме на вистинскиот пат кој води кон просперитетна, развиена и Европска Македонија, или ќе дозволиме ДПМНЕ да не заглабат во калта на безнадежноста и безизлезноста. Затоа тука од Битола ве повикувам на престојните избори да го поддржиме Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Стево Пендаровски. Стево Пендаровски е победничкиот кандидат кој ги споделува прогресивните вредности со јасна визија за европска иднина на државата. Во досегашниот мандат тој покажа што значи да се биде вистински председател за сите граѓани.
Стево Пендаровски е и мој председател, и ваш председател, и председател на сите без разлика на нивната етничка или било каква припадност. СДСМ е партија со јасен план за европски животен стандард, просперитетна и развијана држава, во која функционира демократијата, во која медиумите се слободни, во која владее правото, во која има социјална правда. И затоа на 8 мај ќе прогласиме голема победа, а на 9 мај, денот на Европа, денот на победата над фашизмот, ќе ја најавиме новата влада и ќе продолжиме со нова енергија да работиме за европска иднина на Македонија. Да сте ми живи и здрави, да живее социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да живее Битола, да живее Европска Македонија.